Вински музеј Кавадарци синоќа одбележа една година постоење и успешна работа. Период во кој оваа институција стана задолжителна дестинација за локалните, домашните и странските посетители. На почетокот на настанот присутните ги поздрави директорката Весела Честоева, која воедно и ги запозна присутните со сите настани кои што се случиле во изминатата година. Музејот ја има една од главните цели и задачи што се основни за секој музеј, и тоа истражување, собирање, стручна и научна обработка на музејскиот фонд, негова заштита, презентација и објавување. Својата дејност музејот ја врши и преку организирање, односно презентирање на музејските предмети и материјали и изложби со постојан и времен карактер. Оваа локална културна институција во делот на заштитата на културното наследство, во делот на винарството и лозарството има за цел да ја развива музејската дејност и културниот менаџмент во делот на презентацијата на културното историско наследство во Тиквешкиот регион. Јавната општинска установа Локален вински музеј за регион Тиквеш Кавадарци е институционален носител на целокупната музејска дејност во делот на винарството во цел регион на винските патишта и има за обврска да врши и развива музејска дејност во делот на заштитата на културното наследство. Во соработка со музеј галеријата и пред се со локалното население, успеавме да ја збогатиме музејската збирка, која сега брои над 70 предмети поврзани со лозарството и винарството, за што укажуваме благодарност до Одделението за етнологија при музејот, заедно со висшиот кустос Томе Крстевски. Од отварањето досега музејот го посетиле над 4000 посетители, како од нашата држава, така и од странство, со што докажавме дека оваа институција му недостасуваше на градот Кавадарци, познат токму по винарството и лозарството. Во делот на инвестициите, музејот во изминатата година доби и современ административен дел, канцеларии во вредност од 300.000 денари, со што ги подобри условите за работа. На крај на присутните им се обрати градоначалникот Митко Јанчев, кој покрај роденденот ги честиташе и претстојните празници. Чест и задоволство е да сум тука пред вас, пред моите сограѓани, кавадарчани и луѓе од околината, да го прославиме овој ден, годишнина од отварањето на Винскиот локален музеј. Имаме, како што кажа и директорката, повеќе од 20 настани, повеќе од 4000 посетители, и тоа во ковид пандемија, што јас лично очекувам после завршувањето на ковид и олабавување на мерките да ова биде многу помасовно. Овде имаме културни манифестации, имаме уметнички дела, имаме еден музеј каде што има почеток, а нема крај. Почетокот почна пред една година. Јас сум сигурен и сум уверен дека овие весели фаци тука, весели лица, почитувани мои сограѓани кои што ги гледам, кои се љубители и дел од создавањето на винарството во Кавадарци и лозарството, дека задоволството е на нивна страна. Исто така сум задоволен премногу во делот на менаџирањето на овој локален вински музеј, во делот на менаџментот, на директорката почитувана Честоева, која што упорно и напорно заедно со нејзиниот тим во поддршка со локална самоуправа успева да има манифестации и да ова биде едно катче каде што го заслужуваат нашите граѓани.